Северна Македонија, заедничко еднакво општество на сите граѓани е концепт во кој силно верувам. Општеството кое е фер и правично за сите. Ромската заедница, LGBT, не знам, маргинализирана, инвалиди, така нато. Напредуваме правата на лицата со попреченост. Едно општество за сите. Додека мнозинството ИТА, секој пети наш сограѓанин има проблема кој излезе од дома. Лицата со хендикеп се во домашен притвор. Доброволен, нормално. Едно општество за сите. Има ли место во тој ваш концепт и за? Апсолутно дека има. Добар ден. Да прашам, зошто немате пристав за лицата со количка што се надвор? Не можат да влезат. Знам дека така, но не зошто да кажам. Иртан и Абас немаат друга опција освен да се снаоѓаат во сообраќајниот хаос и со бариерите. Автоматизираните колички по цена од 800 евра ги набавиле од странство со помош на нивното здружение. Така полесно сами ги напуштаат домовите. Но што дит аш премиерен парневе. Што дит ментоим сита нам димондикуш. Може рамбавак. Може да не помогне некој. Кај е шоферот? Ова работа е катастрофа, менец. Ни една рампа не работи. Шофер! Шофере, нема да ни помогаш сега да се симнеме. Возачот на крај се смилува и им помогна на патниците, но битката со ЈСП ја водат откако се набавени автобусите. Јавното предпријатие би обезбедило еднаков превоз за сите, само доколку ги сервисира постоечките рампи на автобусите. Само во првите три квартали лани, ЈСП имале приход од 21 милион евра. На онлайн пазарот, нова рампа се наоѓа и за 350 долари. Се работи за ваков тип на вградена рампа, на која луѓето со количка без да молат за помош би можеле да се качуваат во автобус. 15% од возилата во кои што не функционира системот на пристапните рампи, значи дефектите се од различна природа, но генерално тие се лесно да речеме расипливи, односно сензорите кои што се дел од тие пристапни рампи се постојано, значи експлоатирани се на надворишните влијанија, сето она што го има на улиците, камчиња, прашина, кал, вода слично. Предпоставувам не е голем трошок за ЈСП, бидејќи располагате со големи средства. Еден сервис еден на рампа не би требало да вече ни многу пари и време. Пари и време, добро, релативна појава, многу или малку, меѓутоа сепак немам конкретна информација. Обезбедувањето непречен пристап на луѓето со попреченост е прецизно уреден во правилник на Министерството за транспорт и врски. Сите јавни и приватни објекти се должни на влезовите да стават рампи. Рампата треба да е накосена до 5 степени, да е направена од материјали кои спречуваат лизгање и да има ограда неосетлива на термички промени. Две рампи има поставено Државниот завод за статистика, иако не е толку фреквентна институција. Инвестицијата ги чинела околу 1700 евра. Во Управата за водење матични книги, каде секојдневно е врвулица од луѓе, ставиле рампа со косина која тешко се совладува и со каква било количка. Правилникот ги опфаќа институциите, училиштата, угостителските места, пошти, банки, автобуски станици, културни и спортски објекти и секој стамбен и деловен субјект. Секој јавен или приватен субјект уште во фаза на проектирање треба да ги земе предвид условите за пристапност за сите граѓани. Така налага и Законот за градење од 2010 година. За постарите објекти прилагодувањето е предвидено при евентуална реконструкција. За непочитување на стандардите би требало да се дуваат казни. Од 6500 до 10500 евра е казната ако проектантот не предвиди непречен пристап во и до градбата. 21000 евра е казна за проектантската куќа која ќе нацрта непристапен објект. 6000 евра за одговорното службено лице кое ќе издаде одобрение за незаконска градба. 17000 евра е за изведувачите на незаконитиот објект. Евентуалниот пропуст може да го чини до 8500 евра инженерот за изведба. Од 3 до 6000 евра глоба им следува на одговорните лица во општината ако при изградба или реконструкција на постоечките јавни површини, пешачки патеки и слично не постапат по закон.
Нема санкции, нема казни. И самите луѓе не можат, дури да сакаат да тужат, веројатно прашање дали имаат пристап. Значи, зборуваме за објекти кои што се од 2010-та. При самата реконструкција на старите објекти кои што се прават, обврска е на тие институции да го запазат ова, за кое што зборуваме, кое што е предвидено согласно новиот закон и согласно правилникот. И мора, ако сакаме сите еднакви да бидеме во ова општество, да се овозможи на тие лица да го искористат тоа право кое што го имаат и законски и согласно правилникот. Но така, знаете како функционираат институциите под притисок од повисоко ниво. Никој да, доброволно значи, обврска, не би... пак ќе кажам, на од локално значење обврска е на општините да го регулираат сиот овој процес. Но зошто не се стави високо на агендата? Ве денеска имате владина седница, кој е тој што можете ли вие да предложите на владините членовите да се издигне ова прашање на повисоко ниво и да се земат сите обврска во својот домен да. Значи јас тоа можам да го поставам, но се разбира дека многу е битно и да се почитува закон. Досега во јавноста одекна само еден пример на пресуда и тоа против општина Делчево за дискриминација врз основа на ментална и телесна попреченост. Тужителот долго време не можел да го напушти својот дом бидејќи излегувал директно на прометна улица што му предизвикувало страф и несигурност. Судот во 2015 година е задолжил општината да изгради рамник и тротуар согласно техничките стандарди за лица со попреченост. Ова е изолиран пример од тужбите се редкост, но ако има пари да се реагира по правосилна пресуда, зошто пречките не се отстрануваат пред работата да дојде до суд? Годинава државната каса тежи 3,9 милиарди евра. Единствената ставка која директно ги офаќа и лицата со попреченост се пари за социјална заштита. Од движењето против хендикеп Полио Плюс проценуваат дека 20 до 25% од граѓаните имаат некаков вид на попреченост, а буџетските пари се проектирани да ги офатат само луѓето со 100% на попреченост и тоа како социјални случаи. Тие се повикуваат на Конвенцијата за правата на лицата со инвалидност, според која земите подписнички како Македонија мора за секој сегмент од живеачката да обезбедат непречен пат за интегрирање на луѓето со попреченост. Прашање дали воопшто знаат обврските кои што им произлегуваат од Конвенцијата за правата на лицата со хендикеп. Еве сега е популарно нели за загадувањето и да го намалиме загадувањето и викате дека ќе пристапите кон намалување или забрана за движење на автомобилите и колите, мора тогаш да го поставите прашањето како тоа ќе се одрази врз заедницата со хендикеп, кој што е единствено превозно средство им е колата. А при тоа никаква друга инфраструктура вие не сте изградиле. Има многу прашања, меѓутоа за жал ниједна буџетска ставка, ниједна буџетска линија, ниједна мерка од државата во основа не се разгледува од аспект на интересите на заедницата со хендикеп, што повторно кажувам е голем, голем сериозен хендикеп за самата наша држава. Покрај социјалните трансфери, пари од буџетот се слеваат и во Агенцијата за вработување, во посебен фонд за обезбедување на услови за вработување и работење на инвалидните лица. Без да обезбеди услови за да стигнат до работа, државата помислила да ги стимулира фирмите да вработуваат луѓе со попреченост. 360 степени веќе објави дека оваа мерка се злоупотребува и дека лицата, иако пријавени, не одат на работа. 20% од заедницата, ако ти е целосно исклучена и не ти е вклучена како потрошувач, како работник, кој што може да придонесе во државата, нели, со својата работлива, својата економска моќ, може би со својата креативност, ти целосно ги тргаш од пазарот, и тоа влие врз економијата. Исклучиво тие луѓе ти се ставени на трошок. И додека државата каска со интеграција на лицата со попреченост, група на млади програмери сакаат да станат херои. Тие изработиле софтвер за така наречена паметна инвалидска количка. Придружната опрема може да се вгради на каква било количка, а рутата на движење и моменталната состојба на корисникот да се следат преку сензори кои испраќаат пораки до мобилна или веб апликација. Мотив на групата е нивната другарка Вероника, но и други блиски кои се 100% парализирани да ги извлечат од дома. Со помош на ова иновација ние ќе можеме и со помош на ова очила да им овозможиме на самите лица, со помош на камерата да гледаат на различни страни и во зависност од насоката на која што гледаат, камерата да детектира на која страна е погледот на лицето и количката соодветно да се движи. Например, ако лицето гледа право, камерата сигнализира дека ирисот од околу е право и количката се движи во насока право.
Целосната опрема што треба да се постави на една количка би чинела од 50 до 60 долари. Со движење на окото, количката би се движела без физички напор, но бариерите околу нив сепак ќе останат. Ние развиваме концепт кој што е на доста високо направено ниво, со кој што им овозможува на лицата да се движат во обществото. Ама треба државата да е свесна дека условите кои што се во обществото треба да бидат прилагодливи за таквите лица. На младите иноватори им треба уште еден месец за да го развијат прототипот на паметната инвалидска количка. На државата и општеството ќе им треба многу повеќе време за да овозможат уставно загарантираната еднаквост, да не биде привилегија сепак само за дел од нас.